Стартува реконструкцијата на тротоарската површина и хортикултурно уредување на булеварот Гоце Делчев од Лукоил до кружниот тек кај Алумина. А веднаш потоа во втора фаза ќе следи гребење и асфалтирање на коловозните ленти на целиот потек од бензинската до кружниот тек. Станува збор за инвестиција на Општина Штип во уредувањето на тротуарските површини и на зелениот појас и инвестиција на Македонија пат во делот на уредување на коловозните ленти.